Ще ме молам овде кај иксот еден пот, господине. Овде кај иксот со пенка още. Благодарам. Сега вие може да се седнете, ќе ве повикаат на сликање. Само земете си го офенталот, повелат. Само да се зави. Сега ни треба помош. Имаме тука луѓе, но треба да се зајакне. Сега поведовме и втора смена. Сабота, недела да се работи. Браво. Барем овој бран да го поминеме без без. Браво ти го. Благодариме. Благодарам и на вас. Јас ќе бидам тука. Thank you.